Нема помилување за осудените во предметот 27 април, ниту за оние кои се осудени за изборни нерегуларности, стои во предлог законот за амнистија до кој дојде Алфа. Најголем бенефит ќе имаат оние кои се осудени на казни до 6 месеци, кои веднаш ќе бидат ослободени, а оние над 6 месеци ќе добијат 30% намалување на затворската казна. Од управата за извршување на санкции веќе пратиле допис до директорите на затворите. Со оглед дека е доставен предлог закон за амнестија, потребно ни е да ни доставите податоци колку од актуелните осудени лица кои издржуваат казна затвор во вашите установи би биле опфатени со истиот. Во прилог ви го доставуваме предлог законот. Осудените лица со казни затвор кои ги гонеше поранешното специјално обвинителство и оние од организиран криминал ќе им се намалат казните за 10%. Милеја Накиевски, Гордана Јанкуловска, Сашо Мјалков, Никола Груевски и сите останати кои ги гонеше СЈО и со судени, казната затвор ќе им се намали за 10%. За секоја постапка, освен за Милеја Накиевски, Гордана Јанкуловска и други лица осудени за изборни нерегуларности. Во оваа група спаѓаат и оние лица кои се осудени од Одделението за организиран криминал при Кривичниот суд во Скопје. Без разлика дали осудените лица лежат за една, две или повеќе присуди, тие ќе бидат амнестирани за сите доколку не се осудени на доживотен затвор или за дела против државата. Нема да бидат амнестирани лицата кои се осудени за семено насилство, шпионажа, убиство, односно сите оние кои одлежуваат доживотна затворска казна. Министерот за правда Кринар Лога за Алфа вели дека утре чека одговор од политичките партии на кои уште минатата недела предлог законот им беше доставен. Колку амнестијата ќе намали пренатрупаноста во затворите е дискутабилно прашање, со оглед на тоа што предлог законот не ги намалува доживотните казни затвор и казните од тешки кривични дела. Министерството за правда информираше дека целта на законот е да нема пренатрупаност во затворите и драстично да се ослободат затворските капацитети, со што ќе се создадат оптимални услови за другите затвореници.